Овде забележа, па еден убав цртеж. Кој го нацрта ова? Кој си ти? Марија Гелеска. Марија Гелеска. Што нацрта, кажи ми? Што е ова? Девојче во шума. Девојче во шума. Чита книги, така? Да. Така. Од каде ти е тебе оваа идеја? Како ти текна ова да црташ? Слушна некоја приказна? Или? Така, што имаме овде? Шума? Да. И дрво, и ученичка. Добро, Марија, продолжи. Што цртаат овие дечиња? Што црташ ти? Дете што чита во шума. Така, како се викаш ти? Филип Милевски. Филип Милевски, ти? Виктор Ивановски. Виктор Ивановски. А ти? Како се викаш? Надија. Презиме? Јузмерска Надија. Што цртате вие? Ти што црташ сега? Ами, дете во планина и јас. И ти црташ исто, добро, убаво. Кажи ми како се викаш ти? Марија. Марија, презиме? Јузмерска. Што црташ ти, Марија? Кај што сум на дрво качена горе и читам сликовница. И читаш сликовница, гледаш, браво. Ајде да видиме овде кој што црта. Кажи ми ти, како се викаш? Анастасија. Анастасија, презиме? Кордовска. Овде што црташ ти? Девојче што чита книги. Чита книги. А ти си? Филип Шаповски. Филип Шаповски. Што црташ ти? Дете кај што читат книги. Дете кај што чита. Од оваа страна е? Ти си? Дејан Стојановски. Дејан Стојановски. Што црташ ти? Дете кај што читат книга. Дете кај што чита. А ти? Јас сум Михаил Савски, цртам дете кај што чита. А каде чита детето, кажи? Во Вселената. Во Вселената. Во Вселената. А, опа, видиш, на различно место. Патува, да. Така. А дали вие читате книги? Да. Да. Добро, продолжете со читање.